Реакции со осуда од Македонија и Бугарија се упатени по инцидентот што се случи во Охрид кога со огнено оружје се оштетени надворешните стакла на бугарскиот клуб Цар Борис III во центарот на градот. За македонското МНР станува збор за вандалски чин, а за официјална Софија ова е тешко кривично дело. Настанот силно ги вознемири охриѓани, иако велат не слушнале пукотници. Јас тоа не го слушав, али во секој случај не е угодно што се поколи. Нормално, сите сме на некој начин загрижени, пошто не уга работа се дешава тоа. Па се уште неам слушното баш во детали, па секако може да е вознемирувачки така. Па секој би бил загрижен за безбедност, секој би бил загрижен, друго не можам ништо да кажам. Од македонското МНР велат дека ваквите настани се неприфатливи, можат да загрозат човечки животи и ги засилуваат ретроградните процеси кои се во спротивност со европските интеграции. Премиерот Ковачевски рече дека клубовите кои се отворени во земјава ќе треба да ги сменат спорните имиња и да ги усогласат со измените во законот за здруженија додека не се донесе сосема нов закон. И тој упати порака до македонските граѓани за одговорно однесување и почитување на европските вредности. Повикав и нашите граѓани да бидат достоинствени и да се однесуваме согласно со европските манири, бидејќи сме држава членка на НАТО и држава која што има отворено преговори со Европската Унија и една полноправна членка на Европската Унија, и затоа треба да бидеме на ниво на такво однесување. Официјална Софија бара надлежните во Македонија во најкраток рок да ги откријат сторителите, а бугарското МНР ја повика македонската амбасаторка во Софија за да ѝ врачи протестна нота. Бугарскиот копредседавач Ангел Димитров пред средбата на историската комисија во Скопје денеска за новинарите изјави дека инцидентот е брутален акт на омраза. Ами мислам че уште не треба да биде коментиран. Това е един брутален акт на омраза. Как да го коментираме? На работата на комисията. Влияят на двустранните отношения, но не и на работата на комисията. Ние имаме своя научен подход. Това е нашето решение на проблемите. Инако инцидентот во СВР Охрид е пријавен во 19 часот синоќа, иако се случил предходната ноќ. Полицијата при увидот констатираше дека стаклото од надворешната врата и од излогот на канцеларијата на Сдруженијето се оштетени од огнено оружје, како што пишуваат бугарските медиуми. Внатре се пронајдени 8 чаури, а на снимките од безбедносните камери се гледа автомобил од кој е пукано. Ова е трет напад на бугарскиот клуб Цар Борис III во Охрид. Првиот се случи веднаш по отворањето, кога беше искршен надписот, а пред неколку дена објектот беше каменуван.